почитувани председателе, почитуван подпредседателе, другарки и другари, почитувани присутни. Навистина ми е драго што денеска сме овде заедно и сметам дека токму во предвечерието на еден од најголемите празници за независна, суверена и самостојна Македонија, исполнување на тој наш стремеш за државност, е најдобро да го започнеме токму тук, во Сојузот на борците, заедно со нив, заедно со продолжувачите на овие идеи, бидејќи навистина зачувувањето на независноста, обезбедувањето на реалниот развој и на просперитет на една држава представува и динамичен, меѓутоа и континуиран процес, во кој што треба се да зависи од активноста, од посветеноста, од волјата на граѓаните и колективно, и индивидуално, и на сите обштествени чинители. Тоа значи на сите нејзини институции, на граѓанските организации, на други асоциации кои што функционираат, се со цел да се обезбеди подобро утре и посветна иднина за сите наши граѓани. И затоа сметам дека организирањето на оваа трибина, токму за овој наш државен празник 8 септември, испишува и една нова страница во историјата на македонската држава, која што е посветена токму на символиката на овој датум, низ призмата на предизвиците пред кои што во ова време е исправена нашата земја, која што произлегува од логична и оправдана потреба за постојано преиспитување, за анализирање, за согледување на сите правци на обществените движења во државата кои што се. Исто така, несомнена е потребата и дискусијата сега повеќе од било кога со сите обществени чинители во државата за тенденциите на институционалниот развој, за перспективите што постојат и за кое што е потребно пред се повторно обединување и заедништво на сите граѓани на Македонија, затоа што ова обединување и заедништво може да ги реализира тие наши стремежи и интереси, да бидеме онаму каде што и природно припаѓаме, а тоа е да бидеме дел од тоа европско семејство. Остварувањето на вековниот идеал за самостојна и независна македонска држава на 8 септември 1991 како еден грандиозен исчекор во реализацијата на тие стремежи на генерации и на генерации наши граѓани кои што се бореа за слобода, за независност, за демократија во собствената држава. И на тој начин не само создавањето на државата, на тој начин се отворија перспективите и можностите кои што не се мали, туку се огромни во градењето и развојот на сите обществени сегменти на Македонија. И ова само по себе означува еден нов почеток, нови страници кои што треба да бидат испишани преку секојдневното делување на сите системски фактори, но треба да бидеме сосема начисто дека содржината на испишаното секогаш сепак најмногу зависи од нас самите, од секој наш поединец. И во таа смисла, повеќе од полесно е да се има јасен увид за она што било, што е и што треба да биде направено за изградбата на државните и граѓанските перспективи, особено кога станува збор за клучните столбови на кои што почива нормалното функционирање на државата и нејзиниот развој. Сведоци сме на крајно сериозни и по обем и по суштина глобални промени што се кои што во целост практично ги тангираат сите членки на меѓународната заедница, особено земите како што е Република Северна Македонија, ги носи во нови сериозни предизвици кои бараат и јасно да бидат детектирани, да се направи една јасна проценка за тоа
што треба да правиме во овој период. Јас денеска со огромна гордост и слободно можам да кажам дека сме дел од генерација која што се бори за остварување на таа визија за Европска Македонија со решавање на сите отворени прашања кон соседите кои што биле во изминатите 30-ти на години, а кои што ни представуваат клуч за влез во европското семејство и за отворење на перспективите пред се за младите луѓе. Ова го кажувам заради тоа што сме сведоци на тоа дека денеска ние седиме на иста маса како НАТО сојузници со сите земји релевантни членки на НАТО алијансата и при тоа креираме политики заедно како рамноправни партнери и ја имаме секако целосната и недвосмислена поддршка од сите тие членки, меѓутоа од нашиот најголем и најблизок стратешки партнер, а тоа е Соединените Американски држави. Тука сакам да направам една паралела во етаблирањето на државата на меѓународно ниво, кога станува збор за одбраната на државните интереси. Во времето на Асном, кога македонскиот јазик бил воведен за службен јазик во македонската држава, како и приемот во Обединетите нации, така и денеска ние практично, подпишувајќи го тој, би рекол, договор популарен кој што сите го направивме за Фронтекс, на македонски јазик, суштината е тоа дека, знаете, во било која друга држава тоа немаше да биде некоја голема вест дека подпишале договор со Фронтекс и заедно работат политските службеници. Меѓутоа, за Македонија беше од исклучително важно заради тоа што првпат во историјата ние имаме шанса да се признае македонскиот јазик како јазик на Европската Унија. И денеска тој е прифатен и тој договор е подпишан од страна на сите земји членки на Европската Унија, на нивните официјални јазици и на македонскиот јазик. Тоа беше историски момент за нас, кој што момент ке сведочи за тоа дека оваа држава не само што постои, туку дека се развива, напредува и се бори за перспективите и на своите граѓани, меѓутоа и на сите нас кои припаѓаме на овој континент. Секако дека овде има и постојани внатрешни прашања, економско, социјални, правно нормативни, локални, инфраструктурни, културни и секакви, кои што се во правецот на нашиот развој. И пред се од аспект на избор на тие реални стратешки определби на константност во прилагодувањето, во хармонизацијата и напредокот на општеството во целина. Тоа е клучната работа. Полезноста од овие обществени анализи е неспорна. Затоа верувам дека и оваа дискусија денеска што ќе ја имаме е дискусија која што може објективно да ги дефинира предизвиците што стојат и пред државата, меѓутоа и на реперкусиите кои што можат да произлезат од целиот овој процес по македонската држава и како тие успешно да бидат амортизирани и да бидат анулирани. Затоа што секогаш во секој процес и за најдобрите работи постојат предизвици кои што треба да бидат пресретнати и да бидат насочени во најдобриот интерес на државата и на граѓаните. Сакам на крајот да се заблагодарам во моје лично име прво и во името на сите вработени во македонската полиција заради тоа што имав покана денеска да еве ја започнеме нашата прослава на еден од најголемите денови токму овде од Скопје и токму од главниот одбор на Сдруженијето, односно на Сојузот на борци, оние кои што се бореа и кои што ја создадоа државата, тие кои што ги прифатија идеалите на илинденците и кои што ја донесоа државата, односно да биде остварен сон за сите генерации и секако оние кои што не оставаат аманет како треба да се грижиме за државата. И тоа е
најважната работа, бидејќи не може ако не си го почитуваме нашето минато, ако не ги почитуваме нашите луѓе кои што се вградиле во темелите на, на државата, да имаме сериозна иднина. Тоа е невозможно. Сакам да на сите вас ви го честитам утрешниот голем празник, денот на независност, да ви посакам пред се многу здравје, лична и семена среќа и уште долги години заеднички да се бориме за остварување на нашите цели, а тоа е да ги оствариме националните интереси. Ако генерацијата на кој што припаѓаат борците биле, главната битка им била во тој момент да ја создадат независна Македонија, оваа генерација денеска, секако со помош на сите борци и на сите поддржувачи кои што се, треба исто така да избие најважната битка, да ги отвори перспективите за државата, за европското семејство и во исто време, отварајќи ги тие перспективи, да се бори со внатрешните предизвици кои што ги има, а тоа е криминалот и корупцијата. Тие се двете битки кои што ние мораме да ги добиеме ако сакаме да одиме секако напред. Уште еднаш, честит празник за многу години, нека е да е вечна Македонија.